Во здравствениот систем во текот на последните две години се инвестирани 9 милијарди денари повеќе, додека платите во јавниот здравствен сектор се зголемени за околу 16% над стапката на инфлација. Поранешниот директор на Фондот за здравствено осигурување Сашо Клековски, кој од денес е министер за здравство, информираше дека буџетот на фондот достигнал 55,9 милијарди денари, од кои 4,82 милијарди денари се издвоени за иновативни лекови за лекување на онколошки ретки болести. Позитивната листа после децениската заспаност ја зголемивме на три пати, успеавме да добиеме пониски цени преку генеричка конкуренција и покажавме дека со мали измени, со префрлање на лековите од болничка употреба во аптека, можеме да им го олесниме животот на пациентите, зборам за онколошките пациенти, меѓутоа и на клиниката за онкологија. Како министер за здравство, Клековски рече дека приоритет ќе биде новиот клинички центар во Скопје, како и регионалните болници. И можам да ги повторам фокусот на владата, регионализација, Штип Тетово Кичево и клинички центар да се остануваат меѓу приоритетите на, се во приоритетите на владата и секако ќе станат мои приоритети. Во однос на проектот со отпечаток од прст за евиденција на здравствените работници, Клековски рече дека ќе разговара со директорите за методологијата, додавајќи дека евиденцијата на работното време е законска обврска.